Во студиото со вас, Маријан Ников. Пладневни вести на Сител, ви благодарам на вниманието. Денеска во судницата во Идризово продолжува судењето за пожарот во дискотеката Пулс во Кочани, со расплит на сведоци предложени од обвинителството. Судењето го следи колегата Зоран Јановски, кого го вклучуваме во овие вести. Зоран, што има ново, барем кога станува збор за денешното судење? Да, денеска овде во судницата во Идризово продолжи судскиот процес за пожарот во кочанската дискотека Пулс, кој што се случи на 16 марта 2025 година. За денешното судско рочиште беа повикани двајца сведоци, меѓутоа на повикот од јавното обвинителство се појави само еден сведок. Другиот сведок, кој беше повикан за денешниот судски процес, не се јавувал на својот телефон, па тој не се појави овде во судницата во Идризово за да го даде својот исказ. Инаку, евидентно станува дека јавното обвинителство тешко успева да обезбеди дел од предходно предложените сведоци. На денешното судско рочиште, јавниот обвинител потенцираше дека дел од предложените сведоци кои што планирале да бидат повикани на овој судски процес и да дадат свој исказ, одбивале да го сторат тоа со образложение дека се уште биле на лекување или пак имале тешки психички трауми и не сакале да зборуваат за трагедијата од 16 март. На едно од претходните судски рочишта, јавниот обвинител одлучи да повлече дел од сведоците, меѓутоа со ваквиот чекор не се согласува одбраната, па сега тие инсистираат сите предложени сведоци да бидат повикани на судскиот процес. Јавниот обвинител денеска се обрати и до судиката која што го води овој процес и побара доколку јавното обвинителство не успее да ги обезбеди сведоците, судски покани да испрати и судот со наредба за стражарно приведување. Инаку на денешниот судски процес, единствениот сведок кој што беше испитан од јавниот обвинител е Наско Карадаковски. Тој е татко на починатиот Александар Карадаковски во трагедијата. Рече дека неговиот син бил другар со синот на собственикот Дејан Јованов, односно Михајло Јованов. Како што кажа сведокот Карадаковски, неговиот син бил управител на фирмата МММ Доел кафе Кочани, односно станува збора за кафичото во центарот на градот. Тој кажа дека од други луѓе дознал дека неговиот син е управител, па постојано инсистирал од собственикот Михајло Јованов да биде отстранет неговиот син од функцијата управител, бидејќи, како што кажа Карадаковски, имало големи одговорности. Инаку следното судско рочиште треба да продолжи оваа недела, односно во четврток. Јавното обвинителство најави дека успеало да обезбеди 5 сведоци за следното судско рочиште. Сепак, дали сите ќе се појават, останува нејасно со оглед дека на денешното рочиште, иако беа повикани двајца, на повикот од јавното обвинителство се појави само еден сведок. Маријан? Благодарам, Зоки, за ова вклучување. Секако ние продолжуваме и натаму да го следиме она што станува збор, кога станува збор за пожарот во дискотеката Пулс во Кочани. Премиерот Христијан Мицкоски денеска присуствуваше на пуштање во употреба на целосно реконструираните операциони сали на хируршките клиники во клиничкиот центар Мајка Тереза во Скопје. Само да напоменеме дека сега се пуштени 6, односно ќе бидат пуштени 6 сали. Се очекува за неколку месеци од денеска уште 4 дополнителни сали да бидат пуштени, со што ќе го заокружиме процесот од 10 вакви современи, би рекол, многу модерни сали овде. И исто така очекувам дека од почетокот на летото ќе имаме можност да видиме уште еден проект кој што ќе биде завршен, а тоа е во болницата 8 септември, каде што исто така ќе имаме супер модерни операциони сали. И со тоа ќе бидеме практично држава број 1 во регионот, кога станува збор за ваков тип на операциони сали.
сали кои што навистина имаат светски квалитет, сали кои што имаат гаранција 100 години на инфраструктурата внатре, мобилни сали кои што исто така ќе може и телемедицина да се вгради, се со цел да може и асистенција од надвор, но исто така и да се овозможи учење од далечина, за да може нашите студенти од амфитеатар да следат дел од операциите, а да не бидат дел од физички дел на операционите сали. Значи, ако ги видовте, салите се навистина со светски стандарди, тоа е задоволство за здравствениот систем. Инаку регулаторната комисија за енергетика попладнево треба да објави нови цени на горивата. Намалувањето на акцизите од 2 денара за бензините и 4 денари за дизелот, кој стапува на сила на полнок според премиерот Мицковски, треба да ја поевтини крајната цена на бензините, а кај дизелот да нема промени. Ние со вчерашната одлука на влада практично овозможивме да регулаторната комисија денеска ги намали акцизите за дизелот од 4 денари по литар, а за бензините 2 денари по литар. Исто така, во разговор со ОКТА, лично разговарав и со раководството на ОКТА во Атина, но и со раководството на, односно Хеленик Петролеум и ОКТА тука во Скопје. И успеавме да обезбедиме дополнителен период од месец дена за оние 3 денари за литар дизел и 2 денара за безоловен. Кога сето ова ќе се стави во функција, тогаш за бензините треба да имаме и поевтина цена од таа која што е сега, а за дизел горивата не би требало да имаме на одредени бензински пумпи покачување. И покрај тоа што имаме озбилна предизвикувачка состојба во државата. Но не само во државата, на секаде во светот. Од аспект на количини сме стабилни, имаме доволно количини, тука не треба да имаме никакви стравувања. Зголемена е потрошувачката, зголемен е конзумот, од негде 1,5 милион на ден литри на 2 милиона литри. Имаме притисок на одредени погранични места. Ја продолживме и мерката 18 на 10% ДДВ, се со цел да го заштитиме стандардот на граѓаните и бизнисите, се разбира. Она кое што представува наша цел е да бидеме фактор на стабилност и тоа го правиме. Ниту струмичкиот бизнисмен Ристо Крмзов, ниту останатите 9 обвинети, ниту фирмите опфатени во случајот не се чувствуваат виновни за кривичните дела кои им се ставаат на товар. Ова доаѓа откако на претходното рочиште обвинителката Верица Бржецка Крстева во воведните зборови го образложи обвинението. Рече дека не станало збор за обично затајување на данок, туку на испреплетена мрежа од компании кои со фиктивни фактури ја оштетиле државата. Во воведните говори на одбраната, адвокатот Ване Цветанов рече дека ќе докаже обвинителниот акт во целост е неоснован. Најави дека вештачењето на одбраната на докази од немало прикажување на фиктивен промет со фиктивни фактури и дека немало никаква штета врз буџетот на државата. Обвинителството тие договори за купопродажба на деловен простор сака да ги прикаже како привиден промет, фактурите ги нарекува фиктивни фактури, а сето тоа е дел од книговодствената евиденција на фирмите продавачи и на фирмите купувачи. Значи, фактурите и преддоговорите за купопродажба се книжени согласно одредбите од Закон за ДДВ. Истите и самите контроли од УЈП, кои ги ценеа и по основ на ДДВ, и данокот на добивка, и персонален данок, и по сите основи. Што значи, и фирмата која што се задолжила, го платила данокот, и фирмата која што го купила треба да изврши поврат. Но повратот обвинителството го терети како фиктивен или привиден промет. Меѓутоа, и во самото обвинение, после обвинителството цитира, после истата фирма купувач, пак ја продава и пак се задолжува со данок, кога го продава на друг даночен обврзник. И пак истото. Што значи тотална нелогичност.
Министерството за внатрешни работи ги известува граѓаните дека од 10 април петок започнува со целосна имплементација на системот за влез во Европската унија, со што на надворешните граници на Европската унија се воведува нов дигитализиран начин на евиденција и контрола на државјани кои патуваат за краткорочен престој, а се од држави кои не се членки на Европската унија. Со воведувањето на ЕЕС системот, влезовите и излезите ќе се евидентираат електронски, а системот ќе овозможи обработка на основни биометриски податоци, отпечатоци од прсти и фотографија, со цел побрза идентификација и поефикасно следење на дозволениот престој согласно правилото 90 дена во период од 180 дена, со што времето на задржување на граничните премини за влез во Европската унија би се зголемило. Воедно се информираат граѓаните дека од страна на граничната полиција над нашата држава се преземени сите потребни мерки и активности, односно ставени се во функција сите расположиви материјално-технички човечки ресурси со цел обезбедување на брз и непречен проток на патници на нашите гранични премини. Државниот архив на Република Македонија денеска со 3 настани ќе ги одбележи јубилејните 75 години од своето постоење, кој се честува со мотото «Столб на македонското битие». Во Археолошкиот музеј на Македонија ќе биде промовирана поштенската марка, а во Порт на Македонија ќе биде организирана средба со представници на 14 архиви и архивски асоциации од регионот и од Европа. Вечерва во Македонскиот народен театар ќе се одржи свечена академија за јубилеот под покровителство на премиерот Христијан Мисковски. Архивот е формиран на 1 април 1951 година со указ на тогашната влада. Фабриките што работат модно производство се соочуваат со сериозен ризик од целосно згаснување, а текстилната индустрија има континуиран пат. Големите конфекции со стотици вработени речиси исчезнуваат, а производството се сведува на помали капацитети и пократки серии. Текстилниот сектор подолг период се соочува со криза. Само во изминатиот месец затворени се 3 конфекции во Штип, а Кочанска конфекција минатата недела информираше околу 100 работници дека фабриката ќе престане со работа. Ангел Димитров од Организацијата на работодавачи вели дека статистиката покажува сериозен пат на вработеноста во секторот. Едната причина е кризата во Европа и падот на побарувачката на текстилни производи, као и вид луксузни производи. Втората е губење на конкурентска способност со порастот на платите кај нас. Ние станавме скапи за таков вид на дејност и затоа партнерите отидоа во Бангладеш, во Индонезија, во Тунис и така натаму. И третата причина е што имаме многу јак денар, фактички курсот на денарот не одговара за извоз, бидејќи нашите компании добиваат многу малку денари во однос да речеме колку би требало да биде реалниот курс. Неговите проценки за едината се песимистички. Бевме во најдобрите времења некаде 2010-11 година 63.000 луѓе. Во овој момент, значи 24 бевме 17.500. Сега со овој пат, значи некаде околу 5-16.000 луѓе. Значи не верувам дека тоа многу долго ќе иде, можеби за 5 години ќе паднеме на 5.000 луѓе. И тоа е факт што не можеме да го избегнеме. Оваа индустријска гранка континуирано опаѓа во изминатата деценија. Големите конфекции со стотици вработени речиси исчезнуваат, а производството се сведува на помали капацитети и пократки серии. Според Димитров, помал пат има кај производството на работна облека, додека фабриките што работат модно производство се соочуваат со сериозен ризик од целосно згаснување. За Сител, Трајан Ристовски.